иницијатива, а имено одобрението кое е издадено од страна на општината е издадено во јануари. А, извинете, во февруари 2021 година и истото важи во рок од 12 месеци. Што значи дека ово одобрение престанува неговата сила во февруари 2022 година. Ние констатиравме дека и денеска овие светлечки реклами се во функција и дека за ово одобрение кое е издадено немаме никаков правен акт, односно моето прашање е дали во периодот од февруари 2022 година до периодот февруари, односно до денес 2023 година, од страна на општината не е наплатено ниту денар за сите овие поставени светлечки реклами. А второто прашање ми е дали имаме некаков увид во тоа, дали трошокот кој го плаќаме е поголем од приходот кој го остварува општината. И последното ми е, секако, доколку се утврди дека имаме направено пропуст и повеќе од една година не е наплатена ниту една светлечка реклама во градот, тогаш кој ќе ја поднесе оваа одговорност и на кој начин планира општината да ја надомести штетата? Морам да нагласам дека мој впечаток е дека изминатата година, поради поскапувањето на цените за електрична енергија, дел од улиците остануваат темни на периоди, гасевме електрична енергија на граѓаните кои плаќаат за улично осветлување, правевме одредени рестрикции, а од друга страна, за една година, според овие информации кои се добиени од јавната администрација, немаме наплатено за ниту една светлечка реклама во општината. Ви благодарам. Благодарам.